Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме ќофтиња од туна. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 2 конзерви туна во масло, исцедени, 1 јајце, 50 грама лебни трошки, полна рака макдонос, 1 рака семки од шишарки, кора од 1 лимон, сечкани домати или доматна пасата, сол и бивер и маслиново масло. За подготовка на овој рецепт користиме делимано тава за пржење и лонец. Време е за сечкање. Крупно исечкајте ги семките од шишарки и макдоносот. Исцедете ја туната од конзервите и оставете ја малку да се проветри на даска за сечкање. За да ги направите ќофтињата, во длабок сад ставете ги состојките, вклучувајќи ги кората од лимон, лебните трошки и јајцето. Измесете ја смесата со раце, префрлете ја на даска за сечкање и спремни сме да ги направиме ќофтињата. Направете ги ќофтињата со раце. Од овој рецепт треба да добиете 8 до 10 ќофтиња. Ставете ги ќофтињата во фрижидер да одстојат неколку часа пред да ги пржите. Пржете ги ќофтињата од туна неколку минути во маслиново масло на среден оган додека да добијат златна боја, а потоа додадете ги доматната пасата и лимоновиот сок за да добиете сос. Ова јадење го сервираме со интегрална пене паста варена со маслиново масло и сол. Комбинацијата на киселкаст, лимон и туна е потполно успешна. А ако располагате со ограничени средства, семките од шишарки заменете ги со лебни трошки. Ќофтињата исто така можете да ги извалкате во брашно, јајце и палента пред да ги испржите. И не заборавајте, наситен е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријатели, сподели.